Ова е X850 XT Platinum Edition, такозвани дзверот од 2004 па и 2005 на тогашно Ати Радеон. И сега ќе го видиме ова чудо малце подетално. И еве него чудо, сега како не изгледа гол. Ова уствари го представува, како што кажаме, првото генерацијче на официјално PC Express со стандардот, значи ова доле. До претходно беше AGP. И не беа баш сигурни дали ќе се шифта целата индустрија на AGP или ќе уствари ќе остане на AGP или ќе се шифта на PC Express. И заради тоа претходникот негов што беше X800XT беше фокусиран повеќе за на AGP платформа. Имаше PC Express, ама беа многу многу ептен најредки. Е се. Поради тоа 6 месеци отприлика покасно доаѓа АТИ, денешно АМД тогаш на АТИ, и кажува: "Оке бе брат, чим станува стандарт, еве ние ќе направиме оваа платформа, ќе ја допегламе и ќе испане, да кажеме, дека више како мал апгрейд од 800-ката и стандардот ќе се смени на PC Express." Добро. И шо е работа? Јадрото е потпуно исто, меморијата потпуно иста, дизајнот е потпуно исто, све е потпуно исто. Само клучна работа е мал твик на јадрото, BIOS, оптимизација некоја мала. Значи нешто што сите производители на технологија се познати. Значи зима една платформа и после ја пегла, ја доусовршува. И така. Е, ова чудо сега. Има 130 наномилиметарска технологија. Леле, тоа е старо, човече. Чоа му парираше на 6800 ултричето од NVIDIA, што први не искочи тоа, па после отприлика месец дена искачи X800-ката XT-то и ми кажа: "Добра, е, доста ти беше слава, ете ти месец ден." Е, ова чудово има DDR3 меморија користи, има 256 мега. Мега! Тоа е многу малце за денешно време, однака. Ама за тоа време беше таман доволно. Иако имаше AGP верзии што ги спомнувам цело време, што беа со 512 мега. За тоа време беше: "Леле, брат, тоа е исто како сега да кажеш, имаш 16 гига RAM, HBM 13.5,263." Е, до толку однака претеризам беше. И заради тоа овие кажали: "Абе, добро, и така не буше достигнат тој стандард, тури ја 256-ка, дошло у тоа време 128-ка, 256-ка и многу редко над тоа, ете да кажеме 512-ка, беа тие трите како стандардни." И чудова се, ако земеме по 32 мега, 32-32-64, 32-32-64, и од другата страна има толку, и купната меморија, како што кажеме, 256-ка. Е се, ова тука, како што гледаме, мала картичка, што беше супер, јадрото убо мало, кулечето ќе го видиме малце покасно. Друга ствара околу ова, ова беше едно од првите картички што гледав, овие фазите, еве ги овие фази, по две фази таму, тука некои фазички, сега појма неам искрено која е, треба да побарам на дейташит ако најдам нешто, но бидејќи е превише стара картица, искрено тешко се нави. Имаме два конектори за вентилатори, значи овој е тој незиниот вентилатор што го користи, плюс овој тука за понапред. Едниот е трипински, овој е четрипински, овој вам. Ја. Шо гледаме друго? Ова беше хит технологија, бе. Ова ти е PCI овакво напојување, бе. Ова под него е она Vivo, Video In, Video Out, значи у тоа време беше уште хит, кажи го, да гледаш филмови на компјутер, тоа беше на прелазот, се труде, а уште тогаш не беше све најглатко, нели кодеци кои да се користи, па на кој плеер, па како, па не ми пушта, па ова, она, бла, бла, 300 маки. И еве него чудо и од позади, сега да го видиме, еве и другите меморијски блокови што се позади, тоа што кажаме по 32 мега секој од нив, и Samsung меморија користи, и еве него едно од најбитните работички што не е исто на графичка, тоа е уствари овој што го зборам, ATI Rage Theater. Како што кажаме, тогаш беше уште мода она да се гледаат ствари на телевизор, да се стрима, да се линка, па кодеци, па ти работи, па не ти работи, па XVID, па DVX, дали бил,
Кодеко тогаш беше она исто прилазот со дали ќе биде HD DVD, така се викаше, или ќе биде на Blu-ray. Исто тогаш беше она борбата што ќе биде стандардот после наредниот ова она. И сите тие ствари им правете шкоти на графичките за да препродуцира слика, квалитет, бои, нели, сите ствари што даје до видео репродукција на кој каков излез, шо кабли да сиде, која е најдобрата опција, е, сите тие ствари. Е, по ова чудово, не за джабе то каво наво, зашо сиродото се поташа на тие ствари, ама, заради тоа, вадеше многу подобри перформанси, квалитети и пуба подршка имаше за разлика од NVIDIA. И не сецка, имаше, нели, она на која резолуција да ти оди, па, нели, зумирања, шо како, ова. Значи пак сите тие ствари што у денешно време си ги зиваме, знаеш, здраво за готово. Не, тешко. Е па ова човече на времето тоа се потеше, се мучеше како што ја ти расправам. Ода во собиле джандери на испрашување. Е па што било? Тоа беше тоа интересниот дел со него. И сега ќе видиме ствари, технологии што беа интересни околу оваа картичка, што некои се бајаги поинтересни едни од други. Како на пример TrueForm, што е, да не кажам, Tessellation, што го измисли АТИ од времето, што стана тек стандард од 2010-11. Ај са ќе ги разгледаме сите тие. И еве ни го кулерчето сега на чудово. Првата генерација на кулери, што беше што ја зборам X800-ката и X-ето, значи тие беа single slot. Овие беа едни како од... Па добро, уедно и тоа беа меѓу првите, dual slot кулери. Значи до тогаш се уште стандардот беше еден слот. Графичка една, еден слот. Како у денешно време што е 1070-ка катаната, е, порано се форсираше тој стандард. Ама бидејќи беа толку мали и загрева и како што гледаме ова минијатурно мало кулерче, беа многу бучни вентилаторијата. Е, па сега, значи, има тест на звук од X800-ката и X-тето вентилаторот, кога, нели, направо палење, вртење и све. После, нели, како би звучал, и има споредба на X850 X-тето. Како што гледаме, ништо нарочито. Едно вентилаторче, бакарно плочкиче, на алуминиумска платформица и толку. Ајде ги вадим. Разово се држи на три штрапчиња. Тука и два одос дола. Гледаме, ништо класичен вентилатор. Малце некласични перки, за пуво да бутаат воздух и вајде да бидат потивки. Иако тоа време не им беше премногу голем фокус, тоа им беше... Ај, брат, нека работи, нека биде поладна. Денеска ги гледаме овие вентилатори на референсот. Конекторчето, тоа е тоа. Како лежи во ствари ваво. Ова е исто дел од алуминиумот. Тоа може да го тргнеме и гледаме само АТИ радион, стикичка, лепенка, такви ствари. И еве во хладњакот. Толку од него. Како што гледаме, бакарна плочкичка, што спомнавме, врз алуминиумска. Само резинки ставени, нема ништо крик технологија ова, она. Изрезбано во алуминиумчето за да се држи убаво на платформа. Тенко е, како што гледаш, отприлика како прстов мојов едва е дебел. Одос дола, уште тогаш, јашо кенкам цело време, бакарен контакт, супер, ете го тоа.
и гледаме како е таму испапчено и издигнато маца, така? Запува по-детално, по-прецизно ладење да му даде колку току. Е, ние шо гледаме термални падови шо ден денеска уште се добри. Ало, ова е 13 години графичка карта, ако ни више. И тоа е тоа, со кулерчето. Ова е шо иде на јадрото и на првите, шо кажавме, 4 меморијски блока. И сега ќе го донесеме, ќе го видиме на другото шо иде на другите меморијски блокови од позади. Ама меѓу време, но одзирнеме ова малце, уше малце подетално. Ништо нарочува, гледате, само бакарно е такво, се штрафи, толку, шмука воздух од напред, значи му доја воздух од овамо, го пјука позади, како шо иде вентилаторчето и толку. Заради тоа беше и оно изфураното за, нели, дуал слот да биде. На почеток, како шо гледаме ова, нели, се седеше ваму и искача од ваму. Нели, како шо седи ова. Е се, шо гледаме тука? Што уидна ќе го попрат. Мал издув има само. Не е голем издувот. Еш има, три прста издув. Не е цела решетка, цел писија и лим позади. И тоа уидна ќе го поправат и така. Ајде да видиме сега уште ова задниот дел, како се лади, односно меморијичката. Хепа меморијичката се лади со ова пинзурчево мало што гледам. Ништо нарочено, просто лимче, три штрафа на него, миниатурни мали термални падови, колко да допира. И толку. И ова денеска е по-добро од владењето на Asus, што го става на нивните мемории која прават графички и све, ги мра... Еве го Зверов како ни изгледа склопен. Тоа што кажавме, фокус од ваму на јадрото му е, вентилаторчето и дува ваму. Е, ова е тоа дело што зборев, гледаш колко е мал. Не, значи не е го искористува цел PCI брекет, туку само ова. Да го искористира, ја мислам дека уште по-добри температури ќе имаше. Негде температурите мислам дека беа 5-6 степени, ама драстично знаат да рипнат и нагоре. Ама пак, како што кажавме, тогаш беше на моментот кога уште експериментираа, се учеа, напредуваа постепено и така. Вака малце да ви зумнеме, да видиме што како по-близко. Ева го тоа скалилото. Јаш едва и како да си шмука навака, па го плюка. Да било уше до тука, мислам дека пулбо би било цел вентилатор, сите цели перки би ги искористувал. Ама тоа е тоа. Како што гледаме, еве го, ова е сингл слотот, ова е причината за дуал слотот, што доаѓа. И еве него чудо овие слот позади, што како не изгледа. Еве го, хладњакот за меморичката што зборам. И гледате, не е крстот, не е уште крстот стандардот, а само едно лимче што го држи у ствари ова бакарново хладњачето. Се држи добро и на овоа штрафче и на овие 1 2 3 4 5 6, ајде. Да ги кажеме. И тоа е тоа. Мало, просто, ефективно, интересно. А ти радеон. Еве, на времето значеше нешто. Од напред што зборев, почнал ние поголеми фази, транзистори, отпорници. Епа сега овие ваквиве, што не се, не овие, изгледаат вака во ствари, со жица, со све, ама не доаѓаат сега до израз, зашто многу во напредната таа технологија не се примето. Друга ствар, оваа картица денеска работи, написи експрес тројки. Така да, супер. Ама имам многу картици што не ми работат, колку чисто информативно, значи на постара плоча ставија, окей си е све, ставија на нова плоча, не бе брат, не ти дава слика, ти фучи до даска вентилатор, никако не мрда, ако знае некој лек за тоа, како да го твикнам, за да си терам баш и на новиве плочи, вакви картици од нафталин антички извадени, зашто многу си сакам класика. Условно нека ми суфлира, нека ми пише, нека ме посочи што било како, зашто искрено не е на нов начин. Друга работа.
Знаеме дека за све има начин алтернатива. А, не знам, од еден конектор, тип на конектор, у друг, со некој таму, не знам, адаптер. Епа, единствено ствар што мислам дека не направија е PCI Express на AGP. Тоа само мислам единственото нешто што го немам видено. И баш барав читав, немаше нигде. Тоа да го направија, супер би било, ама бидејќи жиците, поврзувањето, струјата, джиджмиджите, како што ги спомнавме предходно, се направени измени, уедно мора нели да се направат измени на самото јадро што зборев предходно, и изгледа заради тоа не може. Така да, тоа е тоа. Како и да е, ајде да кажеме дека ова првата генерација официјално од АТИ, што е користи PCI. Експрес, устари PCI Експрес. Така. Зашто мислам нека прин беа ИСА слот, па беше на PCI, обичен, тоа белото чудно едно, па после беше на АГП, па доаѓа ова чудово и останува. Друга ствар околу чудово е неговите видеопорти, кои што гледам има DVI, има на традиционална телевизор портица и уште една DVI. Ама доаѓа заедно со ова, нели, конвертор, че нормално за VGA. Зашто ова беше период каде што исто се тргаше фокусот од CRT монитори и се преоѓаше на LCD монитори. И уедно се тргаше фокусот уште од тогаш од VGA да се премине на DVI-от. И оваа картичка исто така ни нудеше можност да користиме ние два монитори одеднашка, што мислам дека NVIDIA-та тоа се уште ја немаше. И имаше оваа картица, мислам дека беше првата генерација од дати, што поддржуваше Crossfire. Аха, Crossfire. Ама некако овој денешниот Crossfire, каде што не ти треба ни конектор, ни ништо, туку ваму ти треба 500 конектори. Значи имаше правен slave картица и master картица. Slave картицата и мастерот беа потпуно исти, освен еден конектор што се разликуваше. Изгледа многу слично на DVI-от, само целе со дупки, има само едно дупченце тука мало му фали, иначе ова целото рачуне, цел конектор да изгледа вака. Е, некои слики ќе пуштиме, само отприлика така изгледа. Е, сега. Исто многу беше битно која картица на која положба, на која позиција ќе седи на матичната плоча, да не збориме дека тоа беше период каде што, тоа што знаеме порано, не можеше да се стави која било картица, мислам, и да правиме село или кросфајер конфигурација на која било плоча, така да требаше при плоча да најдеме соодветна, што поддржува тоа, да се молиме драйверите да бидат окей, и игриците како и ДНДС, некои поддржуваат, некои не. Значи има од секојаш 300 фрки со тоа. Ама AMD-во, ATI-во, поточно, имаш уже поголеми. И зашто кога што збориме, имаш еден кабел, што се поврзуваше од едната картица, од мастерот, што по некоје глупо правило мастерот да требаше да биде подалечен од процесорот, значи на втор слот, да кажеме, на PCI Express да седи, а слево требаше да биде поблиску до процесорот. Малце чудно, така, по некоја логија треба обратно да биде, зашто денешно време барем така, ама тоа е тоа. И после тоа се идеше со еден огромен кабел, што се поврзуваше од мастерот на слейвот, и после тоа слейвот треба да уедно и да пушта оваква слика. Аха. Е, тоа беше ептен големо дугачко, а уште тогаш NVIDIA си имаше оној убавио стандарт со класичен на SLI, што е украден, устари или на некој начин предаден од 3DFX. Зашо Voodoo, кога банкротираше, Voodoo е едно од, не знам, најлегендарните, најдобрите, најиновативните брендови на производители на графички картици, на што било, само да не направиа жива глупост и може ден денска ќе постоја, не да банкротират и NVIDIA ги купи и заради тоа сега се фури NVIDIA со нивна технологија, ма и не е битно тоа. Друга тематика. Е. И така, друга ствар. Оваа графичка, значи стара све ова, она, бла бла бла, чудово доаѓаше со две игри.
и софтвери, и све, накрцана до даска. Значи вреде ја порано, графички, бе. Разбираш? Језда ова чудо, Platinum Edition, уште тогаш кошташе 500 евра, да кажем, шо за тоа време беше ти не си нормален, зашто за 100 евра помалце ја добиваш XT верзијата, што е потполно исто како ова, ама плаќа за оверклок, за ништо друго. Баш буквално за оверклок. Нешто како Nvidia шо прави сега со Founders Edition или AMD шо направи со 290-ката и 290X-от. Као што кажуваме, глупа историја се повторува цело време и на овие глупиве потрошувачи никојаш нема да им дојде памет дека овие ги дриблаат само. Али тоа е тоа. Океј. Ама као што кажуваме, порано, чудово, доаѓаше со сите нишени. Текме? Значи имаш две игрици, тука се добиваше, не ми текме која сега, само да не те лажам, знам дека беше некоја Splinter Cell-от и уште Chaos Theory, таа убеди од НДСК најдобра, и уште нешто, имаше такви Power-и со Maori, со тоа на времето беше поиме, ало, значи имаш кабли доаѓаше, доаѓа, конвертори доаѓа, све доаѓаше у комплет, значи купуваш нешто и толку, после тоа не докупуваш, само поврзуваш, само конектираш. У денешно време све ти фали, значи буквално све ти фали. И кој ќе ми каже, ама некој игрицава, мислам ова картицава со игрицава доаѓа у бандол. Што? Што? Дори не ја видам физички у кутија кај мене, не, ја немам таа игрица. Значи, ја не идам подалеко. Имав, бе, на моја Максимус формулата, е, пишува таму Watch Dogs. Ја викам, е, бати играта, ѓубре едно, конзолско, ретардирано ја уништија ева го работа. И, ја бај не ставам. И после некоја година, викам, е, нека седи у Steam да видам некои модови, нешто да ја накрцам, може ке биде окей, однака. И вика таму, не може, вика, не ти важи Steam кодот. Што збориш, бе, како не важи? Гледам на кутијава, го пишувам пак. Не важи, бе, пак? Ај, како бе така? А, што била финтата? Значи, јас сум имал одредено време кога јас да го внесам тој код и да се активира тој код. Ај. Ај друго видео, зашо, ај друго видео е таа тематика, оке. Тоа е тоа, значи сега да кажам дека доаѓаше со многу убав бандл, со све и свашта у незе, и тие пари искрено, ако ништо друго, до некој степен ги заслужуваше повеќе од овие денешни ве ѓубриња шо ни ги шиткаат. У картонска кутија шо ни циган нема да ти ја земе. Ај сега да наброиме некои ствари, бе, што беа така поинтересни за картицава, односно некои од нејзините можности. Значи вака, имаше на 1,2 GHz GDDR3 меморија, 540 MHz јадро, големина на меморија 256 MB, со 256 битен меморијски интерфейс, има ATI Smart Shader, такозвани Pixel Shader, втора генерација со плюс некој надоградбе, два плюс ја викаат. Искрено тогаш искочи тројката и требаше да биде тројката, зашто 6800 Ultra-то од Nvidia имаше тројка и браво за нив за таа ствар, зашто имаше беа и драстична разлика у квалитетот на сликата, на обработката на нели игриве, на пиксели, миксели, како изгледаат и све. Е се, ај понатака, што има? Имаше Smooth Vision. Smooth Vision е пак рекламно име на ATI за анти-алайзинг, за темпорал анти-алайзинг. Е, тоа беше многу добро за своја време исто. Зашто анти-алайзинг, знаеме, утепуваше на времето и ден-денско утепува. Ама темпорал од бајаги уште тогаш им беше добро. И исто така, со сите овие ствари, за нели да изкомпензира, зашто нема снага да изрендерира, мора некако да скрати ова, она, значи порано уште беше
муапетот со 16 битни бои или 32 битни. И тоа беше нели на дубина 16 милиони 32 бала. Мјасите на боите. Епа, он имаше поддршка за lossless color compression. Исто. Значи, да не се губи квалитетот на бојата, иако се намалува квалитетот на сликата. Аха. Е така. Е се, имаше 3DC, тако звано, меморијска компресија, уште тогаш. Ти текнуа NVIDIA пред некоја година што почна да го рекламират. А ти го имаш уште тогаш. Исто тогаш искочи негде и DirectX 9-ката, стануваше огромен хит, заради тоа зборам Pixel Shader 3-ка, требаше да има, а не 2-ка. Ама тоа е огромна негатива кај картицава. И исто има поддршка за OpenGL 2.0. Има поддршка, ама не е добра, искрено, зашто NVIDIA гази таму, тоа е како на домачи терен на NVIDIA. Максимална резолуција на картицава беше 2K резолуција. Видео шейдер технологија, тоа ти е технологија за све аудио и видео. Исто имаше и фул стрим опција, функционалност, за стримање на све тоа. Без разлика дали е порано, нели беше она, дали ти е NTSC, дали ти е PAL стандардот, и текне уште со сонинје, со глупости, па не ти искаша сликата убаво, па не знам шо, блала. Не. Тоа ATRAY 4, а без гази све, значи феноменално нешто беше кога доаѓаше за аудио-видео. Крај. NVIDIA, чао. Друга ствар. HyperZ. HyperZ, HyperZ, како саш кажи го, тоа беше пак некој тип на компресија. Например, кај пиксели. Зашо вика, теоретски картичката може да, не знам, иштанца 1 милион пиксели на мониторов. Тропам се. И тогаш вика, добро, ти можеш толку, ама вика, ја со компресија, оп, ке направам 1,3, 1,5. Ајде бе. Значи, ја зголемуваше. Пак се враќаме на тоа дека било, било стил начин на некоја компресија да се извади, да се напри. И така. Тоа е тоа. Ова беше лепотанот, дзверот од АТИ за 2004 и за 2005 година, што буквално се држеше рамо до рамо со најјакото на NVIDIA, тако звано 6800 Ultra-та. Ова картица беше тука негде и со температура, и со потрошење на струја. Оваа картица трошеше многу помалце струја од 9800 XT, значи што беше предходникот на оваа, и од NVIDIA-та. Извини, 850-ката трошеше повише, X800X-т е платиниум, оригиналот трошеше помалце. Хајде така малце да се поправам. Како и да е, значи, картица наистина за ретро гейминг, за такви работи свака и час. Значи, картица искочи кога беше она прелазот од... Ода не е грди, сакате и пиксел, таква, мислиш дека ќе ти исечи играва, карактеров ошо изгледа лошо. Ама, у тој период, кога искочи ова, заедно со ова NVIDIA-та, не решо, утепав од зборење 6800 утрата, ова ерата која почна све да се менја тоа. Значи, DirectX 9-ката беше огромниот скок. Ова искочи у годината која ги добивме огромните легенди, како Half-Life 2-ка, Doom 3, срање живо изгледа феноменално, Far Cry, Riddick, Prince of Persia, имаше, како што кажа, Splinter Cell, Chaos Theory нормално, феноменални игри, феноменално изгледа ден денеска, свака им част на технологијата што ја употребија тогаш, зашто до ден денеска се носи, браво, наистина. Е, сега ова картица исто немаше поддршка за HDR, што тогаш исто стануваше и тоа мода. И NVIDIA тогаш ја имаше таа технологија, а тие нема. Зашо, како што кажав, Pixel Shader 2.0 плюс бла бла, треба тројка да се користи, крај. По имаше такви некои оптимизации, правиа, пушта, ама никогаш не дојде ни приближно до тоа. Зашо, се знае, сосема друга технологија, и ќе пуштиме некои прости споредби измеѓу Pixel Shader од тројката и двојката. И зашо требаше да биде тројкава. Епа така. Тоа е тоа. Значи,
Многу си ја сакам картица, многу убави спомени јам со незе. И мислам нека може да завршиме видео, следно може ќе ја видиме 6800-ката или нешто друго. Так, ако сум пропуштил нешто, слободно кажете, додадете, суфлирајте, тоа е тоа. Се гледаме во следеќо видео, фала за гледање, поздрав до сите!